Добро вечер и добро дојдовте во најновото издание на Урбан Стил. Денес ќе дознаете листата на најдобрите книги на сите времиња, а и она за оваа година. Меѓу другото ќе дознаете и со кого Валентина Барго, најдобрата наша новинарка, би живеела и во Колиба. Тоа е насловот на незината нова книга, за која повеќе ќе слушате во текот на Урбан Стил. Освен тоа, ви ги откриваме и тајните на добриот тен и косата со волумен. Останете на Скајнет. Мојата дефиниција за урбан во она смисла како модерен, современ човек, искрено ќе кажам дека е дефиниција за една возвишена личност. Може би да е личност која ние ќе ја сретнеме во некоја зафрлено село и во некоја нива, меѓутоа која пленува со своето однесување, со својот човештилок, со својата висина во однесување, на уважување на другите, и тоа ја дава според мене урбаната димензија. Затоа што она што го облекуваме, тоа е само трендовска облека која кога ќе ја собличеш веќе не е дел од тебе. Со тоникот правиме една блага хидратација, го поминуваме лицето со тапкање. И на многу лесен начин го хидрираме со помош на овој прекрасен Gentle тоник. Се нанесува пена за обликување која не се плакне за поголем волумен. Мирисот е цитрусен, повторно невен, гераниум, клементина и лимон. Дава волумен и тело за флуидно обликување, гарантира средно до силно зацврстување со нежен природен изглед. Ја заштитува косата од надворешни штетни влијанија. Ви даваме неколку совети кои ќе ви помогнат да имате здрав и убав тен на кожата. Многу важен фактор е исхраната. Неправилната исхрана во голема мера влијае на вашиот тен, затоа внимавајте што јадете. Би требало да го избегнувате шекерот и масната храна. Препорачуваме млечната да ја замените со темната чоколада, затоа што таа содржи помалку масти и шекери. Овошјето и зеленчукот би требало да бидат главни намирници на вашето мени, доколку сакате убав тен. Од зеленчук најдобро е да јадете спанаќ, пиперка, зелена салата, а од овошје боровница, портокал и лимон. Исто така се препорачува и храна богата со протеини и здрави масти. Покрај храната би било добро да бидете и физички активни. Доколку не се занимавате со некој спорт, одвојте време барем секојдневно да пешачите или трчате. Освен подобар изглед и подобра здравствена состојба, со ова ќе имате и поубав тен, затоа што со вежбањето се затегнува кожата. Кога станува збор за тоа што треба да се одречете за да имате здрав и убав тен, на прво место се алкохолот и цигарите. Ова се фактори кои што најлошо влијаат на тенот. Никако не излегувајте на сонце без крема со заштитен фактор. Стресот, особено доколку е долготраен, значително влијае на тенот. Кога сте под стрес, вашата кожа станува осетлива и го губи сјајот. Затоа обрнете внимание на вашите секојдневни животни навики и научете да го контролирате стресот. Предметите кои доаѓаат во допир со кожата, како телефонската слушалица и перницата на која спиете, знаат да бидат непријатели на убавиот тен, посебно доколку имате осетлива кожа. Неколку пати дневно исчистете нечистотијата на лицето, а еднаш неделно задолжително направете пилинг. Хранливите маски се исто така делотворни, а ќе го подобрат и вашиот тен. Доколку сте во можност, најдобро би било да го посетите вашиот дерматолог. Специализираните третмани кои тој ќе ви ги препорача даваат најбрзи резултати. Ние денес ви презентираме биолошки третман за изедначување на тенот и тонификација. Биолошкиот третман
За тонификација и изедначување на тенот ќе го започнеме со тоа што најнапред ќе направиме едно благо масирање со помош на млекото од Есенса Медитерана. Со помош на млекото нежно го чистиме и на многу нежен начин правиме една нежна масажичка со помош на самиот туфер. И потоа одиме со следната постапка, а тоа е тонизација со помош на Gentle Tonicот од Есенса Медитерана. Со тоникот правиме една блага хидратација, го поминуваме лицето со тапкање. Откако ги направивме овие постапки, значи млекото и тоникот, одиме со следната постапка, а тоа е биолошкиот пилинг, со кој што ќе ги отстраниме изумрените станици. Пилингот го нанесуваме со помош на четкичка. Нежно го распоредуваме во вид на маска. Откако добро ќе го распоредиме, пилингот го оставаме да делува негдека 5 до 10 минути и потоа го чистиме со помош на гази, на влажните со вода. Откако дејството заврши на пилингот, кој што е биолошки пилинг, нежно го чистиме со помош на газа. Многу лесно се отстранува и во исто време ги отстрануваме изумрените станици, кои што се на многу нежен и едноставен начин стопени со помош на биолошкиот пилинг. Кожата веднаш станува освежена, светла, значи од страните се изумрените станици. Неколку пати поминуваме за да бидеме сигурни дека изумрените станици заедно со пилингот се отстранете. Кожата е спремна и сега одиме со следната постапка, а тоа е нанесување на масажна крема за ревитализација на кожата, која што нежно ќе ја распоредиме на лицето од клиентката во малку подебел слој. И одиме со следната постапка, а тоа е нанесување на газа преку лицето на нашата клиентка. Отворот е веќе направен. Нанесуваме и два тампона со кои што ги заштитуваме очите. Спремаме, значи, маската, која што е наречена Lift or Rose маска, повторно од Есенса Медитерана, која што е термомаска, загрева до 38 степени и се што е нанесено под газата може навистина добро да пенетрира и да ја заврши својата функција. Еве како изгледа, значи, гипсаната маска во вид на прав и сега можеме со помош на активатор да ја активираме. Добиваме една хомогена смеса. Бојата е розева. Пријатно мириса маската и сега можеме да ја распоредуваме над самата газа. Маска.
вистинската добро ја моделираме и ја оставаме да одстои некде ка 15 минути. Самата маска загрева до 38 степени и помага сите средства кои што се внесени до сега во лицето да навлезат уште подлабоко и да ја завршат својата функција. Бидејќи гипсаната маска го заврши своето дејство, можеме да отстраниме во едно парче. Полека ги одлепуваме страниците. Изгледа гипсаната маска. Навистина, добро ја измоделиравме. Доколку е добро измоделирана, може да излезе вака, значи комплетно, и да го имаме ликот на нашата клиентка. Така да, бидејќи завршено дејството, можеме да ја отстраниме и да одиме со следните постапки. Ги отстрануваме тампоните од очите. Вишокот го отстрануваме со водени тампони. Но тоа е многу малку. Кожата навистина просветли, затоа и го правиме овој третман, за да можеме да ја осветлиме за неколку нијанси. Влагата ја отстрануваме со хартиено шамевче, за да бидеме сигурни дека воопшто немаме влага, за да можеме да ја нанесеме следната состојка, а тоа е навистина еден прекрасен серум, повторно од Есенса Медитерана, од истата колекција, а тоа е значи серум со витамин С. Серумот го нанесуваме со тапкање. Веднаш навлезе во подкожното ткиво, така да серумот со витамин С самиот зборува за себе, значи штом се навлегува во подкожното ткиво, навистина е со висок квалитет и ја завршува својата функција. Така да следната постапка и како завршница е Оксилис крема од истата колекција на Есенса Медитеран. И на ваков начин го завршуваме овој прекрасен третман, каде што ефектот е тонизација, избелување на лицето кај нашата клиентка, а ефектот веќе се гледа на вистина, кожата станува просветлена, зацврстена. И буквално ни бега под прстите.